Во сабота почнува втората етапа од манифестацијата Топол културен бранд 2016. На летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри со почеток во 20 часот ќе биде прикажан фолклорен концерт на фолклорни ансамбли и групи од Кочани и Кочанско. Свој настап ќе имаат фолклорните ансамбли Љупчо Зантов од Кочани, Бели Мугри и Културно-уметничкото друштво Руен. Дел од втората етапа ќе биде ликовниот перформанс Здивот на летото. Топол културен бранд и во Виница. Продолжува летниот џез караван. Во рамки на оваа културна манифестација на платото пред Домот на културата Тоше Арсов, со почеток во 20 часот и 30 минути, концерт ќе има Гоце Светковски септет, кој веќе извесен период работи на своја авторска музика. Има учествувано во бројни џез проекти и соработува со скоро сите значајни имиња на македонската и балканската џез сцена. Летниот џез караван е организиран од Здружението на џез музичари и слободни уметници. Инаку манифестацијата Топол културен бранд во Кочани ќе биде заокружена со камерен концерт на Александра Коцева и Глигор Гелебешев од Скопје на 31 август.